Од денеска Маријан Јанев е новиот градоначалник на општина Василево. Кандидатот поддржан од коалицијата предводена од СДСМ успеа да го победи неговиот противкандидат и актуелен градоначалник Ванчо Стојанов од ВМРО-ДПМНЕ, кој се бореше за освојување на трет мандат. Јанев се заблагодари на граѓаните за фер и демократските избори и за гласот даден за него. Пример за слободни, фер и демократски избори без притисоци. Во однос на проектите, значи во соработка со граѓаните, во соработка со мојот колега, значи ќе ги реализираме сите проекти и изборната програма со која настапивме на изборите ќе биде реализирана, ќе се трудиме да го дадеме максимумот од нас за да биде реализирана. И досегашниот градоначалник Ванчо Стојанов од ВМРО-ДПМНЕ се заблагодари на граѓаните за достоинствениот изборен ден. Додаде дека општината ја остава во добра фискална позиција, со готови проекти кои треба да се реализираат. Сметам дека оставивме фискално стабилна општина, општина во која се реализираа безброј проекти и проекти кои се во тек и за кои има обезбедено и средства и техничка документација и едно од најважните работи, граѓаните да го почувствуваат бенефитот од постоењето на локалната самоуправа. И во оваа прилика ја користам можноста да им се заблагодарам на сите оние граѓани кои го дадоа гласот за мене како кандидат за градоначалник, а јас се надевам нивната доверба ќе исполни и новиот градоначалник, затоа што сите очекуваат општина Василево да оди напред. На изборите на 15 октомври од вкупно запишани 10.451 гласач во општина Василево гласале 6862 или 65,6%. Од нив 3604 или 52,52% гласале за победничкиот кандидат Јанев. Во Советот на општина Василево ќе седат осум кандидати на коалицијата предводена од СДСМ, а седум од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Демократската партија на Турците, која имаше поднесено кандидати за советничка листа, не освои ни еден мандат.